Невработените со идеја за бизнис може да аплицираат за грант за самовработување. Првиот од двата огласи кои годинава ќе бидат распишани за оваа мерка излегува утре. Преку проектот планирано е да се поддржи отварањето на вкупно 920 фирми и да се креираат околу 1000 нови работни места во економијата. Според очекувањата на Агенцијата за вработување, преку повикот кој ќе трае до 29 јануари, треба да се привлечат доволно кандидати за доделување на половина од планираните грантови во вредност од 3200 евра. Агенцијата по распишувањето на огласот ќе ги води сите лица кои што ќе изразат интерес за користење на овие средства во рамките на целиот процес, ќе добиваат совети од нејзе, се со цел да се финансираат со средствата од државата оние бизниси кои што ќе покажат најголема продуктивност, најголем квалитет, се со цел покрај тоа што ќе се само вработат лицата кои што ќе ги отворат овие бизниси, да се вработат и дополнителен број на лица со развојот на сите овие компании кои што ќе ги поддржиме финансиски. Со цел мерката да биде поуспешна, годинава 1500 најдобри кандидати прво ќе добијат обука, а потоа ќе аплицираат со својата бизнис идеја. Зависно од оценката на бизнис планот, предвидено е во некои случаи да се одобри грант за вработување на уште едно лице, а за идеите со најголем потенцијал, вкупната поддршка може да достигне 5600 евра. Грантот за самовработување се состои во опрема, материјали за работа, менторство и помош за изработка на бизнис план. Програмата се спроведува повеќе години и преку неа досега се отворени над 7600 фирми.